Општина Карбинци е една од водечките општини во истокот и во првите 15 општини во државата, согласно висината на капитални инвестиции. Согласно истражувањата на Институтот за комуникациски студии изминатата година, општината има склучено 33 договори вредни 1 милион 350 илјади евра. Градоначалникот Виктор Паунов истакна дека ова е доказ дека парите се трошат рационално и за потребите на граѓаните. Тоа значи дека општина Карбинци е една од водечките во истокот и една од првите 15-тина општини во Македонија, кога се во прашање висината на капитални инвестиции или поточно склучени договори и реализирани во претходната година. Она што е импозантно за општина Карбинци, како една од помалите општини во државата, е дека имаме реализација на некаде 1 милион 350 илјади евра во претходната година и некаде 30-тина склучени договори, кои што и по бројот на договори, но и по висината на искористените практично финансиски средства, не прави една од водечките во истокот. Она што е важно дека сите овие финансии завршуваат кон граѓаните. Училишната зграда во село Таринци, патниот правец од село Таринци до село Долни Балван, резервоарот за вода се дел од капиталните проекти кои може да се издвојат како реализирани минатата година. Паунов посочи дека продолжуваат со исто темпо на работа и во периодот кој следи и реализирање на проекти. Овде ја би навел и неколку од овие проекти. Овдека е училиштето во село Таринци, кое што го изградивме во изминатиот период. Овде е патниот правец, локалниот патен правец село Таринци, село Долни Балван, резервоарот за вода за пиење со цевковод во селото Таринци, едни од покрупните проекти кои што ги имаме реализирано. Овдека се неколку спортски терени, модернизирани, реконструирани, изградени, неколку детски забавни паркови. Практично во секој сегмент имаме реализација на крупни капитални проекти во изминатиот период. Така што, еве, се должат овие позитивни бројки на заложбите кои што ги имавме во минатото, на одличниот тим во општина Карбинци, но и на редовната комуникација со граѓаните кои Во Штип, согласно истражувањата, реализирани се најмногу, односно 89 договори, потрошени над 4 милиони 800 илјади евра. Во Кочани се склучени 86 договори, во Берово 42, во Македонска Каменица 38, во Делчево 37, во Пробиштип 34. 27 договори се склучени во Виница, 22 во општина Чешиново Облешево, 20 во Зрновци, 17 во Пехчево.